Добар ден на сите. Овде сме на локација Градски гробишта Куманово. Дојдовме заедно со претседателката на Советот и со директорот на јавно претпријатие Чистота и зеленило да направиме една проверка и увид во актуелните градежни работи кои што се одвиваат на реконструкција на градската капела, на градските гробишта. Ова е проект кој што Општина Куманово го има аплицирано директно во Министерство за транспорт и врски во износ од 36 милиони денари. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам на ресорниот министер Николовски, што истиот беше прифатен, потврден од страна на Влада на Република Македонија и денеска веќе има изберено изведувач и се реализира. Предвидена е целосна реконструкција на градските капели и дел од просторот и партерното уредување околу нив. Верувам дека ќе заврши истиот во предвиден рок согласно договорот кој што ова ресорно министерство го има потпишано, претходно и распишано тендерска постапка. Воедно, токму од овде, сакам да ве информирам и вас, новинарите, и целата кумановска јавност за претстојните активности кои што планира Општина Куманово во соработка со јавно претпријатие Чистота и зеленило Куманово и останатите јавни претпријатија и други општествено одговорни компании од градот да ја спроведе во пресрет на големиот верски празник Голема Богорадица. Ги информирам сите граѓани на Куманово дека следната недела, значи 21, 2 и 3 август, ќе се организира организирано чистење на градските гробишта во Куманово и воедно во оваа прилика сакам да ги поканам сите граѓани на Општина Куманово, кои што се сопственици на семејни гробни места на градските гробишта во Куманово, да се вклучат во оваа акција, бидејќи тоа е и нивна обврска, впрочем, бидејќи се работи за сопственост и личен имот за кој што истите мораат да се грижат, а би се искористила можноста со вклучување на други институции, голем број на компании, да дадеме еден достоинствен лик на градските гробишта, така како што доликува на местото каде што почиваат сите наши предци. Во оваа прилика однапред сакам да се заблагодарам на сите граѓани кои што ќе се отповикаат на оваа акција, за која што подетално ќе ве елаборира директорот на јавно претпријатие Чистота и зеленило, а ние како општина ќе одржиме дополнително уште една пресконференција и ќе пуштиме соопштение на јавноста и ќе се обидеме да исконтактираме што поголем број на граѓани за кои што имаме база на податоци и телефонски броеви со испраќање на СМС порака на сите сопственици на гробните места за да се вклучат во оваа акција. Благодарам однапред.